Од понеделник 19 мај 350 медицински тимови од здравствените домови во рамки на проектот Домашна визита ќе почнат да вршат патронажни посети во домовите на над 23.000 лица од ранливите категории. Добродојдовте во Урбаните вести. Ова беше само најава, а вестите започнуваат токму сега. Пресконференција денеска одржа Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, на која главна тема беше едукативната кампања наменета за матурантите со наслов "Не си фраер ако загинеш на матура". Целта е подигнување на свеста кај младите за некористење автомобил на прославата на матурската вечер. Повеќе за ова од прилогот на Томислав Атанасовски. Во организација на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, а под слоганот "Не си фраер ако загинеш на матура", РСБСП од денеска па до крајот на месецов ќе спроведе традиционалната кампања за поголема безбедност во сообраќајот на матурантите во текот на прославите. Ќе бидат поделени над 50.000 флаери со едукативна содржина, а преку медиумите ќе се укажува за ризиците од возење автомобил на матурска вечер. Целта на оваа активност во организација на РСБСП е да биде промовирана едукативната кампања наменета за матурантите и подигање на нивната свест за некористење на автомобил на прославата на матурската вечер. Веќе неколку години традиционално ја правиме акцијата наречена "Не си фраер ако загинеш на матура". Едноставна цел на оваа акција е матурантите да не возат на матурската вечер. Кратко и јасно. Како прво, законски младите возачи, а доколку се матуранти по сила на приликата се млади возачи, во првите 2 години не смеат да управуваат моторно возило после 22 часот без присуство на возрасен возач во возилото. И второ, толеранцијата за алкохол кај младите возачи е 0. Значи, ни капка алкохол не смеат да имаат во себе при управување со моторно возило. Целото тоа повлекува дека матурантите зад волан на матурската вечер е незаконска постапка. Полицијата ќе биде на терен, ќе ги контролира сите и затоа апелираме да не рискираат воопшто, да не се доведуваат во опасност и себе и другите и да не возат. Овој апел особено се однесува до родителите, да имаат контрола над своите деца, да не им даваат возило. Доколку имаат услови, сакаат да се покажат или да направат нешто посебно за своето дете, нека го одвезат на матура, нека го пратат со такси, со лимузина, било како, само да не му даваат возило да вози. РСБСП ја спроведува кампањата по 4-ти пат, а флаерите што се испечатени на македонски и на албански јазик се со укажување дека ако матурантите возат на матурската вечер, веројатно ќе заработат казна, а можеби семејната радост ќе ја претворат во трагедија. Откако е започната оваа кампања, не се регистрирани матуранти жртви во сообраќајни незгоди и е намален бројот на возачи матуранти. РСБСП денеска исто така информираше и за одржување на државните надпревари во сообраќајно-воспитните манифестации, детски семафор и сообраќајно-техничка култура на младите на 17 мај во основното училиште Војдан Чернодрински во Скопје. Литературно матине за деца и промоција на антологија на балкански расказ од Раде Силјан беа дел од литературната манифестација Илинден, која се одржува во Домот на културата во населба Илинден. Вечерва се одржува и централниот настан од 15-та јубилејна литературна манифестација Илинден, поетски митинг стихови за душата. На овој настан пред публиката ќе се представат 20 писатели од Македонија и од странство. Во рамките на јубилејната 15-та литературна манифестација Илинден 2014 во Домот на културата Илинден во населба Илинден, во присуство на голем број љубители на пишаниот збор, беше промовирана книгата Антологија на балканскиот расказ на Раде Силјан. За ова исклучително значајно дело зборуваше промоторот професор доктор Весна Мојсова Чепишевска, која нагласи дека овие 73 избрани автори во своите 73 раскажани приказни понекогаш отворено ги демистифицираат стереотипите, а многу често допуштаат да победи љубовта над и пред се. Дали може малите балкански писатели покрај останатите помалку мали балкански пишувачи во однос на европските автори уметници да се покажат како вешти, добри раштрафувачи на системите. Во тој поглед, ова антологија
им дава можност на сите култури и на сите литератури на Балканот да ги измерат силите со збор, а не со оружје. Зашто, како што вели Раде Силјан, во предговорот кон ова издание, литературата на балканските народи е сложена и противречна, како што е сложена и балканската историја. Авторот Раде Силјан ја искажа својата благодарност до општина Илинден за безпрекурната организација на оваа голема поетска манифестација. Да се обстои во овој простор, да се создаде литературна манифестација која зрачи со својата светлина, зрачи со своите содржини. Еве 15 години навистина за мене е вистински подвиг. На присутните им се обрати и нашиот познат писател Блаже Миневски. Со звуците на убавата македонска песна, промоцијата беше збогатена со настап на првите дами на македонската народна музика Виолета Томовска и Блага Петреска. Во рамки на литературната манифестација, денеска се одржа 15-тото литературно матини за деца, на кое свој настапи имаа многу македонски истакнати писатели за деца и млади, меѓу кои беа Стојан Тарапуза, Горијан Петревски, Бистрица Миркуловска, Христо Петрески и многу други. Силните аплаузи кои ги добиваа по секоја прочитана песна беа доволен показател за умешноста да се задржи детското внимание на сите деца кои дојдоа во огромен број во Центарот за култура во населба Илинден. Ова манифестација веќе предизвика поширок интерес не само во нашава земја, стана меѓународна, а јас сум од нејзините почетоци, од првата манифестација до денес. И во недостиг на вакви културни литературни средби во кои најмладите ќе бидат насочувани, воспитувани во она насока во која што треба, и во сите оние нивни ноќни, да речем, излегувања по разни кафулини и така натаму, ние ги враќаме од тој пат децата и на еден педагошки воспитен и, би рекол, благороден начин, им нудиме поезија во која има и поука и порака. Така беше и денеска со присуството на учениците од неколку основни училишта, наградиве што ги добиваат исто така се стимул да творат повеќето деца. Литературната манифестација Илинден си создаде свој имидж, своја традиција, а во овие 15 години навистина имаше тука и што да се види, и што да се покаже. Ние како гости, писатели, постојано бевме присутни во овие 15 години и го забележуваме нејзиниот растеж. По 15 години можеме слободно да кажеме дека оваа манифестација, благодарејќи на општината Илинден, на сите вработени, пред се на градоначалникот Жика Стојановски, израсна во најголема, значи најмасовна манифестација, не само посветена на децата и младите, туку и на возрастните. Значи, оваа манифестација, која што, како што реков пред малку, е меѓународна, собира голем број на учесници од Република Македонија и од странство, има изворедна посетеност. Најмладите творци, учениците, се позначаен сегмент од незиното постоење. Одушевува, восхитува фактот што од година во година најмладите се помасовно учествуваат со своји лични творби, од кои најдобрите се наградуваат. На најуспешните поетски творби, пристигнати на литературниот конкурс кој го распиша општина Илинден, градоначалникот Жика Стојановски им додели награди и пофалници. Во основното училиште Ѓорѓија Пулевски во соработка со полициската станица Аеродром вчера се реализираше втората работилница од проектот Мај месец на безбедност во општина Аеродром.
На предавањето присуствуваа околу 20 на граѓани, кои учествуваа во дебатата за спречување кражби во домот. За време на дебатата представниците од МВР потенцираа неколку совети за начините како да се заштитиме од кражби, како што се затварање на сите врати и прозорци во домовите и автомобилите, да се негуваат добрососедските односи, да не се дозволува непознато лице да влезе во домот и секоја сумнителна ситуација да се пријави во полиција на телефонскиот број 192. Исто така во рамки на проектот на куќните совети, местните и урбаните заедници им се доставуваа плакати со слични совети, кои ќе можат да се објават во влезовите, со цел да се спречат кражбите и да се подобри општата безбедност. Наредното од вкупно 4 предавања ќе се одржи на 20 мај во основното училиште Лазо Ангеловски во 19 часот и последното предавање ќе се одржи на 23 мај во 19 часот. Во најголемиот трговски центар во Македонија од денеска започнува вториот Сити детски саем. На саемот покрај богатата програма и многуте содржини интересни за сите деца, ќе бидат понудени и големи попусти од страна на детските продавници за играчка, гардероба и детска опрема. Од Скопје Сити Мол истакнуваат дека оваа манифестација е направена следејќи ги потребите на децата и истата има за цел да понуди интересни содржини, едукативни активности, социјализација на децата, враќање на старите познати малски игри кои се повеќе се забораваат, како и бесплатни советувања од професионален тим во областа на педиатријата и нутриционизмот. Во рамки на детскиот саем ќе бидат понудени попусти и интересни акции во детските продавници, а исто така ќе има и улица на книгата со повеќе издавачи од земјава. Креирањето и реализирањето на ваков тип на настани се само потврда дека Скопје Сити Мол континуирано се грижи за заедницата во која делува, изјавија оттаму. На вториот детски саем најавени се настапи на дечиња од детски фестивали и детски хорови, работилници за деца во детското креативно катче, забава и смеа со аниматори и магионичари, гостување на театарски групи, детска модна ревија, како и многу други интересни активности за децата. Интересен е фактот што за прв пат на овој саем се организира улица на игрите, во која најмладите посетители ќе може да се забавуваат на добро познатите игри како плочка, Не лути се човече, змија и многу други. Дополнително за време на саемските денови ќе бидат организирани и работилници со педијатар, нутриционист и дерматолог, на кои родителите ќе може да добијат бесплатни совети и одговори на секакви двоумици и прашања поврзани со развојот на децата. Посетителите на Скопје Сити Мол за време на оваа манифестација ќе може да го проследат и првиот саем на детска книга, а воедно и да ги научат техниките за успешно владење на шаховската табла, презентирани од страна на Гамбит. Вториот Сити детски саем се одржува на вториот кат во Скопје Сити Мол и ќе трае се до 20 мај 2014 година. Република Македонија годинава го одбележува 15 мај, меѓународниот ден на кенгуру, за промоција на негата на предвреме родени бебиња со контакт кожа на кожа, во која се вклучени и родителите. Негата со контакт кожа на кожа се однесува на предвреме родените и критичните новородени во текот на престојот во болница и по пристигнувањето дома. Овој тип на нега за прв пат е користен во 1978 година во Богота, Колумбија, како алтернатива на користењето на инкубатор за бебиња. Од тогаш овој тип на нега се испитува и имплементира во целиот свет, а досега се издадени бројни студии кои потврдуваат корисноста и предноста на ваквата нега за бебето и за семејството. Во Европа, едно од секој 10 новородени бебиња се раѓа пред време, односно 500.000 бебиња секоја година. Софистицираната опрема која се користи секојдневно во одделите за неонатална интензивна нега има докажан ефект во подобрување на резултатите и исходот на предвреме родените и критичните новородени. Покрај овие мерки, Светската здравствена организација, УНИЦЕФ и Американската академија по педиатрија препорачуваат контактот кожа на кожа со родителите да се спроведе што е можно поскоро, да трае што е можно подолго и колку што е можно понепречено, како мерка за поддршка на неспоредниот и долгорочниот развој на недоносените новородени и нивните семејства. Постојат одредени критериуми за практикување на контактот кожа на кожа, чија цел е максимална безбедност на бебето пред се.
Овој тип на нега заедно со неодвојувањето на мајката од бебето, обезбедувањето на мајчино млеко и вклучувањето на родителите во негувањето на бебето е цел кон која треба да се стремат сите. Сдруженијето за грижа и едукација на бремени жени, мајки и деца, Лулка и клубот Прем Нова Македонија со цел воведување и спроведување на овој тип на нега и кај нас обезбедија поголем број на едукативни материјали кои што може да се најдат на веб страницата lulka.org. Од Сдруженијето информираат дека воспоставена е соработка со неформалната група Организација на мајки на предвреме родени деца, која ја сочинуваат повеќе од 100 мајки. МЗТ Скопје, Лирија и Кожув работнички ќе играат во полуфиналето на плейофот во македонската кошарка. Севилја е новиот шампион на Лигата на Европа. За овие останатите вести од спортот ќе дознаете нешто повеќе веднаш по рекламите.